Почитувани граѓани, почитувани новинари. Економските политики на владата предводена од СДСМ даваат резултати. Во 2022 година, една од најкризните години во Европа, бележиме рекордни износи на странски директни инвестиции. 2022 година ја завршивме со 43 милиони евра странски инвестиции во технолошко-индустријските развојни зони. За истиот период во ТИР зоните се отворија 2300 работни места со плати кои се повисоки од државниот просек. Истовремено продолжува засилената државна помош кон компаниите. 2022 година ја завршивме со рекордна исплата од 23 милиони евра, како и рекорден број на поддржани компании, односно 410 компании по Законот за финансиска поддршка за инвестиции. Бројот на компании како и буџетот за поддршка расте секоја година од 2017 година па наваму. Во 2022 година имаме зголемување од 79% на исплатена финансиска поддршка, односно 12,9 милиони во 2021 година на 23 милиони евра во 2022 година. Сето ова, почитувани, дава огромен придонес во одржување на економската стабилност, но и во растот на платите и намалување на невработеноста. Како одговорна партија, продолжуваме со мерките и политиките кои обезбедуваат економски раст и конкурентна економија. Ви благодарам.